И здраво на сите, добро дојдовте на ново видео и денеска зборуваме за еден од најновите модели на Samsung и серијата, тоа е E6, подошно E600F моделот. Останете до крај на видеото, каде што ќе може да знаете нешто повеќе за еден предновогодишен giveaway кој сакам да го направам. Прва награда ќе поклонуваме еден Samsung Galaxy E6, нов неотпакуван. И ќе има 4 утешни награди кои ќе бидат комплет футрола и стаклена фолија за вашиот мобилен телефон. Што се однесува до Samsung Galaxy E6, овој модел поточно искочи во продажба 2018 година, во мај месец. И може да се каже дека припаѓа во еден ценовен ранг околу 200 до 250 евра. Добиваме многу за таа цена. Овој телефон е изработен од целосна пластика, пластично кудиште, нема метал на него, нема ни стакло, стаклено му е единствено екранот. Овој телефон многу приличи на Samsung Galaxy A6, само што единствена разлика помеѓу E6 и A6 е што E6 е направен од пластично кудиште, а Samsung Galaxy A6 е направен од метално кудиште. Потполно е све исто, фингерпринт, камера, екран, се е исто, само што тоа е направено од метално кудиште, а E6 е од пластично кудиште. И поради тоа јас одлучив конкретно за E6, бидејќи за помалку пари ги добивам истите спецификации, конкретно истиот процесор, истиот графички процесор, меморија, екранот, се буквално се е исто. Овој телефон поседува 5,6 инчен екран, кој е супер AMOLED. Со сигурност можам да кажам дека Samsung ги поседува од најдобрите екрани од било кој телефони. Тоа е со резолуција 720x480 пиксели, што е прекрасно. Што се однесува до чипсетот, поточно процесорот, тоа е во овој телефон конкретно се наоѓа Exynos 7870. А графичкиот процесор е Mali-T 830 MP1, кој што работи на 1,6 GHz и е Cortex A53. За меморија има 3 GB RAM меморија, 32 GB ROM меморија, поточно меморија за складирање на податоци. Оваа меморија можеме да прошириме до 256 GB со помошна меморијска картица, што овој телефон ја поддржува. Постојат и модели исто така што е со фабрична 64 GB внатрешна меморија и 4 GB RAM, но во Европа тој модел не се продава. Што се однесува до камерата, има две камери, предна и задна. Задната камера е 13 мегапиксели и можеме да снимаме видео во 1080p резолуција, 60 fps. Исто така и со предната камера. Предната камера што само е 8 мегапиксели има отворна бленда, фокус 1,9. А исто така може да снима Full HD видео во 30 fps. Што се однесува до батеријата, еден голем плюс за овој телефон, бидејќи има батерија од 3000 мАч, што за фул користење на овој телефон би издржала цел ден, на може би до ден и пол. А за оние што не го користат ќе бидат премногу задоволни, бидејќи би им издржала и 2 до 3 дена. Што се однесува до дизајнот, мене лично многу ми се свиѓа телефонов, има еден убав дизајн и со овие закривувања многу убаво лежи во рака, не би можело да испадне, сега може да испадне, ама ако не бидеме внимателни, но сепак овој дизајн ни ви поддржува многу добра ергономија за држање во рака и конкретно овој модел има фингерпринт ставен под камерата, кој што според мене е на многу добро место.
фингерпринта трябва да ти безпрекорно, например, за много бързо време го отключва. И е на перфектно место според мен е поставен. Най-приятен начин на държане на телефона е ой пръст, буквално за това служи. Недостатъци, които ги не има ой телефон, можем да ги найдем на A6-ката с сензорна осветленост на екранът. Това не е някой много голям минус, бидейки всекой е навикна да го прави това мануелно, да намалува и да сголемува светлината. Според мен това не би трябвало да найдем някоя голема замерка. Звучникът му се налага на бочната страна, що вече стана традиция на Samsung на серията да ги става конкретно тука. И мене не ми смета. Не можем да найдем никаква замерка на телефонът. Телефонът поседува микро USB конектор за пълнение и трансфер на податъци. Исто така има и 3,5 мм отвор за джек на слушалки. Що се отнесува до giveaway-ът, за все што треба да направите, за да участвувате во giveaway, е да бидете сабскрайбнати на овој канал, тоа е обвезно. И да ме фолувнете на Instagram, бидејќи извлекувањето на добитникот ќе биде на лайв на Instagram. И да пополните форма кој што ќе биде во дескрипција. Прва награда е овој нов Samsung Galaxy E6. И ќе има уште 4 утешни награди кои што ќе видат комплет футрола и стаклена фолија за вашиот телефон. Може да напишете исто така и коментар во на под ова видео каде што би го кажале својот модел на мобилен телефон кој што го има. Што се однесува до giveaway-от, овој giveaway ќе трае од денешниот ден, ставањето на ова видео, па се до 7 јануари, кога ќе го извлечам и добитникот на 5 награди.